И ти велам дека од срце те сакам. Јас го сакам другарот Тито. Јас го сакам другарот Тито, оти он за ми се бори. Во мене го сакам да живе многу. Чувствувам извонредна радост, восхит. Се потврдува дека Тито е светски човек. И му пожелувам се најдобро. Страшно сум возбуден како скопјанец што другарот Тито се наоѓа мигу нас. Мислам дека единствен човек во светот е другарот Тито. Тој е гений.
veselo, tu palice stiskam ne sme. I treba ne čelo, če to li ne smelo, tu palice stiskam ne sme. Krasta ne zgodbi, ne sme nije godbi, ne ne što godbi. Срикна сум и возбудена и би сакала повторно да дојде во нашиот град. Пресети сме што се наводја меѓу нас. Горди сме со Тито. Визионер на нашето време. Тито да живее многу долго. Да не води и да е вечно млад. Ова радост што ни е приредува, ми се чини ти ни го продолжува животот на сите Југословени. Другарот Тито да не живее уште долго, долго и да не води по неговите и по нашите патишта. Не живее Тито! Ние другарот Тито го дочекуваме со радост, затоа што тој достигнал голема храброст зазел во нашата во борбата и затоа ние живееме денеска сретни, слободни сме. Нашиот живот, мислам, денеска е поубав. И затоа тој бдел над нашето детство и ние ќе бдееме над него како што тој бдел над нас. Годни сме и сретни дека последниот гений на 20-тиот век се наоѓа денеска во Скопје и среќен сум што можам да го видам човекот кој целиот свој живот го посвети за мир и слобода на сите народи. Јас сум пресреќна што во нашиот град дојде другарот Тито. Тој е борец со кој ние се гордееме. Тито е гордост на нашата младост. Тито е сушност сите ние што сме во нашите срца. Тито е цела Југославија, ние го сакаме, сите го сакаме, се знае. Тито што сторил за нас сите. И сушност нема зборови да се искажам мојата поклон зборови за Тито да се искажам. Тоа е нешто нај во нашите срца. Ние од младите исто така да сакам, од се срце го поздравуваме и му пожелуваме долго и долго да живе и да ше, долго да не води во патот кон со новите денови. Тито за мене е пред се голем како човек, со широко срце, а пота голем како политичар и светски човек, борец за мир во свете. Што чекате, бабо? Молим? Што чекате? Да го видам другарот Тита. А зошто сакате да го видам? Што е добер многу. Да биде векоитен. За сите, и за мало, и за старо. То мислам. Да има век. И каков човек, и шо мислите ви? Го знам ја дека е добар. Стара сум ја, ајте. Thank you.
Не можам да искажам својата радост со зборови. Многу сум воодушевена со нашиот другар Тито, бидејќи тој е херој на нашето време. Среќна сум што доаѓа другарот Тито во нашиот град. Овој ден за мене е најголем ден во мојот живот. Бидејќи го видов другарот Тито, имав можност да ствари да го видам од многу блиско и не можам да ја искажам својата радост со зборови. Многу сум среќна. Јас прв пат го видов другарот Тито и многу сакам пак да ни дојде. Јас многу го сакам него. Ние сме Титови. Тито е нас. Колку многу го сакаш? Кажи се нешто? Многу. А зошто го сакаш? Така. Пресреќна сум за тоа што тој дошол во нашиот град да не посети нас сите и другарот Тит, и пресреќна сум за тоа што другарот Тит е учител на сите нас и не води во мир и во слобода. Тој ја издигнал нашата држава Југославија. Другарот Тито ние е наш учител, тој се борел за нашите права, за социализамот и ние треба да го слушаме и да ги почитуваме неговите мисли. Рече се тоа на Тито. Ова е голем доживе, не само за Скопје, него за сите жители на Македонија и исто така на Југославија. Со голема задоволство се чувствувам кога во нашата средина и на нашите улици во градот го дочекуваме другарот Тито, кој за нас представува еден најголем водач и учител. Сите се радуваме и сакаме подолго да живее другарот Тито. И ние сме воодушевени што нашиот председател со голема љубов и гружа према нашите народи наоѓа можност покрај сите негови големи ангажирања да дојде да го посети нашиот народ. Ја, Холандија, Тито добро. За нас другарот Тито е прв човек кој се бори за правда, за мир во светот, за социализам, за самоуправување. Тито е најсаканиот човек во Југославија, тој работи за доброто на сите нас, за самоуправниот социализам, за прогрес. Тито е најголем, најсакан човек за сите нас. Многу не има тука и сите ние мислиме дека секој го сака најповеќе. Јас исто така мислам дека најповеќе го сакам. Тито е за мене како човек генија и па го сакам да дојде да се видиме и сите да го дочекаме. И му желим многу здравје и среќа. Силно. Еве. О, да живе и да живе стотина години уште и да со неговата работа, со неговото умство, со неговиот идеал да бидне и на народот и на сите на целото братство единство на Југославскиот народ и на народот си разбира. Му пожелуваме пак да не посети. Тито го чекаме што е најголемиот човек у светот. Тито се е борио за слобода, а ми живееме денеска една највеќа слобода која што може да буде, ја мислим, у другом свету, така у другите држави нема таква слобода. Тито е најубав човек. Тито е сонце слободе. Тито е најсакан човек. Тито го сакаме сите.
Тито го сакаме сите и Тито не сака нас. Тито е нашиот учител и нашиот водач. Уна е дуа шум шокун Тито. Тито е наша слобода. За мене ова доживување кое нема заборава. Да ни поживее 100 година да живее. И Тито е отличен за нас. Како од него нема друг. Најубави, најдобар човек. И сите го сакаме, сите овде код Југославија, и малите деца, и старите, и сите, за него да не живе 100 некоја година уште. Тито! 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 Јас сакам него да му подарам едно убаво цвете. Јас на друга родите би му подарила еден букет цвеќе. Друга родите го сакам дека он не сака и долго, долго да живе. Ние сме горди што живееме во една ваква Југославија, ќе го следиме Титовиот пат. Југославија е денес една од неврзаните земји носители на ова движење, земја која... Јас и на другите. Стретни сме што живееме во ваква Југославија кој го има за водач другарот Тито. Сегде кај што требат млади, сегде кај што сни се коват, еве дланки, еве мускули и кради, сада стасам кој да е кад. Хеј, земјо наша најскапа и една, мисла наша дело цонот наш, ти за пота наша уште жедна. Пакел исправен на страж, толку спокој носи твојто лице, толку храбро својот глас.
nas nema denoj morni. Pred nas likot na heroji, onoj ogalište silno vo nas govi. I viši silno našte sni. Hej, zemljo naša najskapa i jedna, misla naša delo conot naš. Ti za pota naša ušte žedna, i za patil ispravena straž. Koliko spokojno si pojtovice, koliko hrabro svojom glas. Strani, presred ide svetot nov, nov vrbici te na slavni partizani, ko da čuva kušte borben zov. Hej, zemljo naša najskapa i jedna, misla naša delo conog naš, ti za pota naša ušte žedna. Fakel ispravena straž, koliko spokojno si tvoj do lice, koliko hrabrost tvoj odglas.